Давај. Причина до причина, секој звук е како мала приказна. И се што е во склоп на музиката и одморот и доброто расположение. Апсолутно. Со прв бенд мислам дека бев тогаш четврто одделение. Пола од музичарите почетници хармоникаши бевме, така времето налагаше, во нижо музичко немаше некој многу голем избор на инструмент. Порадом рапер бев, па трансер, па не знам, рокер, па ете, на почетокот народњак сум бил. Народњак. Сето. Тогаш ми кажа дека, уствари, работи во тоа најголемото студио во Хелсинки, што е за музичка и видео продукција општо. Да, сега следува премиерно четвртата моја авторска песна и со работена исто видеото со вештачка интелигенција, да го погледнете. Песната се вика Шепоти. Значи. Да, малку за да се спремиме. Шепоти. Да се спремиме за летово, малку летно, како за на плажа. Фала ви шо не гледавте. Лайк, шер, сабскрајб и мемберси да ни станите, шо би рекол еден. Ако толку ќе имаме мемберси.